следува еден интересен разговор на кој што е нашата колешка Јелена Спенџарска, ќе се одбележува 75 години од Институтот за педагогија. На оваа тема во живо се вклучуваме и добро утро за тебе, Јелена. Повели со твоите соговорници да ни кажете за ова убаво одбележување на 75 години на Институтот за педагогија. Така, ти благодарам, Вера. Голем поздрав до тебе, до Александра. Уште еднаш поздрав до нашите гледачи. Ние моментално се наоѓаме пред Филозофскиот факултет, како што спомна и ти, Вера, 75 години Институтот за Македонија. Прва институција и секако највисока прва и најстара, се извинам, високообразовна институција која што е за едукација на педагози, наставници и воспитувачи во нашата држава, и токму поради тоа се наоѓаме за денеска тука заедно со моите соговорници со кои што ќе поразговараме малку повеќе за ова убаво одбележување. Веднаш до мене са моите соговорници, тоа е деканот на Филозофскиот факултет, професор доктор Ратко Дуев, и професор доктор Елизабета Томевска Илиевска, која што е редовен професор и раководител на Институтот за педагогија. Декане, ќе започнеме со вас. Неодамна Филозофскиот факултет прослави еден век постоење, а Институтот за педагогија 7,5-деценијско постоење. Од какво значење е ова за самиот факултет, за УКИМ, но секако и за образовниот процес во Македонија? Одбележувањето на 100 години од Филозофскиот факултет, така беше и мотото на одбележувањето, тоа значи еден век високо образование и еден век државотворност или градење на државата, бидејќи институционалниот развој кој започнува нели во едно време, додека се уште не постои македонска современа држава, но тоа станува темел на кога биде 1946-та, пред 70 сега веќе 6, но 75 години, започнува првиот настава на првото високообразовна институција на македонски јазик на 16 декември, и со тоа се удира темелот не само на високото образование, туку и на создавање кадри за градење на сите институции кои што ви требаат на државата. Значи, од институти, центри за социјална заштита, до училишта, градинки и така натака, и нашите професори, всушност и првите студенти, биле активно вклучени во изградбата на темелите на што представува држава. 75 години педагогија е голем јубилеј и има голема значаја за нашата држава, бидејќи оно што и президумиот на Асном се сосоочил по војната, речи се 94% од населението било неписмено. Така што оно што морало да се направи е да се направи студиска програма за педагогија, да се обучат нели учители, наставници, за да може да се развие образованието во сите степени во нашата држава. Така што јас сеќавањата на старите професори на тие моменти кои што навистина сериозно ја граделе државата, кажуваа дека едноставно немале избор. Сеќавањата на професорот Делчев и на постарите професори е дека нема кој што сака да студира, туку мора да учи педагогија. Така што со создавањето на Институтот за педагогија, тогаш семинар за педагогија, всушност се удира не само темелот на високото образование, се воопшто образованието на македонски јазик во нашата земја. 75 години може би е не мал период, но веќе се наоѓаме во процес кога педагогијата, за разлика од тие 75 години, е веќе на современа наука. Еве сега организираме по тој повод научна конференција во Охрид, на кој што ќе учествуваат 200 учесници, од кои што и 100 гости од странство. Тоа покажува дека денеска нашата наука, педагогија, не е само важна за нашата држава, туку и генерално за светската наука во Европа и пошироко. Така, професор, ке 75 години, со какви се предизвици бевте соочени во овие години? Да, благодарам. Благодарам пред се на вашиот медиум, што најде време за да, еве, пред пошироката јавност ја представиме нашата централна активност, како што спомена и деканот. Овој значен за сите нас, за образованието и за државата, посебно за нашиот институт за педагогија, кога го чествуваме на нашиот 75 годишен јубилеј, и притоа насловот на конференцијата, на меѓународната научна конференција, е 75 години Институт за педагогија, воспитно образовни предизвици и перспективи. Именно столбот на образованието на
он е голем процент на неписмено население со кој што се соочувала државата по ослободувањето, е голем предизвик бидејќи најголемиот дел од професорите кои што за жал не се веќе меѓу нас представуваат никулецот на отпочнувањето на педагошката теорија на практика и во таа чест и голема одговорност е наша како институт за педагогија да одадеме чест, почест и да се заблагодариме не само на покојните, на пензионираните професори, на соработници кои што оставиле на вистина голем белек. Именно во текот на годините, освен од студиска програма кога понатаму преминува во институт за педагогија, функционира првиот циклус на студии, студиската програма по педагогија, меѓутоа научниот интерес го насочуваме кон отварање на две студиски програми, а тоа е за педагошки науки и за менеджмент во образование и секако студиска програма за докторските студии. За големата значеност на ова наша меѓународна научна конференција говори фактот што покровител на конференцијата е председателот на нашата држава, професор доктор Стево Пендаровски. Истовремено, како што кажавме, големиот интерес и во историскиот преглед на педагогијата како наука, сакаме да го заокружиме на тој начин што ќе направиме историска ретроспектива, меѓутоа истовремено ќе направиме и компаративна анализа, споредба и со останатите наши колеги од универзитетски од универзитети од Европа и од светот и при тоа да видиме кон каде треба да клониме и секако да бидеме некако падани на современите студиски програми и од другите европски земји. Големиот интерес го потврдува и фактот што имаме пријавено 126 учесници од 21 земја, 220 учесници од 21 земја со 126 научни трудови. Секако, за да ставиме белек, ќе биде се тоа објавено во меѓународен научен зборник, за да има можност и пошироката педагошка и стручна јавност да може да го користи како една добра и стручна литература. Предизвиците се многу големи. Многу големи. Прво, сведоци сме на голем број на реформски зафати што ни се случува во нашата држава веќе деценија и повеќе наназад. Притоа, освен честувањето на големиот јубилеј, сакаме малку да актуализираме, имаме за цел да актуализираме неколку работи. При креирањето на образовните политики секако дека треба да биде застапена академската фела. Не единствена, се разбира, да биде на соработка и со останатите релевантни образовни институции во државата. На тој начин кога поставуваме еден сериозен систем кој што не сме да има брзање, треба да има добри, сериозни анализи, бидејќи сепак знаете резултатите од тие реформи, од тие концепции се насочени во подобрувањето на квалитетот на целокупниот воспитно-образовен процес. И да не заборавиме, работиме со деца и млади, тоа не се сиви машини, туку оние последици или оние добри практики кои што ги оставаме, тие се вечно ќе бидат вкоренети во нивниот и личен и професионален развој. Така. Моето следно прашање е до деканот, сите овие деценији на филозофски факултет на институтот, дали можете еве вака накратко да дадете еден осврт на воспитно-образовниот процес кај нас во Македонија или ете како да го подобриме образованието кај нас во нашата земја? Па затоа ние ги организираме научните конференции, бидејќи тоа е светска пракса, каде што државите во соработка со високото образование ги бараат начините како да го подобрат своето образование. Ние за жал околу 30 години нели постојано се обидуваме некако да го најдеме тој пат. Иако морам да кажам дека сите генерално реформи во образованието од 70 од 46 во нашата држава се правени од професори од Филозофскиот факултет и од многуте генерации професори од Институтот за педагогија. Но тоа не е целта со конференцијата, всушност да ги споиме светските практики, да ги кажеме нашите искуства и на некој начин да помогнеме на нашето општество по кој пат да тргнеме. Јас еве неодамна бев во Полска на студиска постоја каде што на пример еве филозофскиот факултет во Университетот во Краков организира една конференција каде што канат 20 предавачи од Америка за екстерно оценување, владени представници од сите университети, за да види полската влада и Министерството за образование како да го спроведат оно што мора според полските закони. И мислам дека единствен пат е, ако сакаме да добиеме резултати, е оној триаголник заедница, високо образование и држава. Значи, ако се слушнат сите мислења, ако се слушне не само нашите мислења, бидејќи ние не можеме да прифатиме само туги пракси
а да не ги адаптираме за на нашето општество, секогаш ќе има резултати. И тоа е главната цел на организирањето на научната конференција. Инаку оваа година ние имаме околу 8 научни конференции. Тоа го правиме не само за подигнување на угледот на науката наша и на и внежување со светските високообразовни институции, туку го правиме на некој начин и да го покажеме нашето општество дека единствен пат како што работат развиените земји е да функционира тој триагон. А ако функционира, тогаш ќе има резултати. А ако не функционира, секогаш ќе доаѓаме до постојани чести измени, каде што се потрошат многу средства, па потоа пак ќе започнеме и она што ви и општо го знаете, некако се ноѓаме на средина од сите тие реформи. Така да, ви благодарам многу, мора да го завршиме овој разговор тука. Ви честитам на 75 години постоење и ви посакувам уште многу успешни години работа. Ви благодариме.